По завршувањето на ревизијата ќе се крои судбината на типските затворени базени кои поранешната Агенција за млади и спорт почна да ги гради уште во 2019-та. Дополнително ревизија се прави на големиот пливачки базен во Охрид. Проценките на Министерството за спорт се дека се завршени само 20 до 30% од градежните активности. Скоро сите базени околу 20% изградени, 20 до 30 највеќе, така да ја можам да најавам дека ќе се направи комплетна ревизија, па потоа да можеме да донесуваме одлука, да направиме линија што е сработено, дали е сработено правилно, дали е сработено по законите, потоа ќе ги донесеме одлуките, меѓутоа нешто што е почнато не може да го вратиме назад, ќе го завршиме, меѓутоа морам да напоменам уште еднаш дека се тоа ќе го направиме по завршувањето на ревизијата. Темелите на Штипскиот затворен базен беа поставени во февруари 2020-та. Советување дека наредната година ќе биде готов, но децата во градот се уште чекат на првите часови по пливање. Сега објектот е обраснат со трње и опколен со бодликава жица. Минатата година локалната самоуправа се понуди сама да го изгради и стопанисува, но тогашната централна власт го одби ваквиот предлог. Според министерот Ристовски, одржувањето на ваков комплекс ќе биде оптоварување на локалните самоуправи, но потенцира дека се разгледуваат планови кои би го олесниле нивното функционирање и одржување. Кој тип на базен кои што беа проектирани се релативно скапа работа. По некои пресметки одржувањето или сметките за одржување на еден базен на месечно ниво се околу 3 милиони денари, што мора да напоменам дека за секоја општина е сериозно оптоварување, така да мора да направиме еден план. Имаме некои размислувања, меѓутоа најпрво да ги завршиме ревизиите, па потоа ќе одлучуваме каде кој ќе ги стопанисува и на кој начин ќе ги стопанисува. Проектот изградба на 14 типски базени помпезно беше најавен во 2019-та. Во првата фаза затворени базени покрај Штип требаше да добијат Киселавода, Ѓорче Петров, Карпош, Битола, Кичево, а во наредните 2 години со градба да се започне во Струмица и Кавадарци. Единствено завршени и ставени во функција се базените во Тетово и Струга.